Безбедносно проблематичната улица Косовска наскоро ќе има засилено полициско присуство. Граѓански поплаки по оваа основа во последно време има сѐ повеќе, па и затоа и ангажманот на Николов на оваа и околните улици во овој дел од Штип, редот и сигурноста да бидат приоритетни. Ќе се зголеми патролното движење на нашите полициски службеници во овој регион, со што ќе се обезбедува посигурна безбедност на нашите сограѓани. Реакцијата на новиот градоначалник најде на експресна поддршка од жителите на оваа и соседните улици, бидејќи во повеќе наврати таму состојбата беше пред ескалација. Па ја мислам дека треба да биде успешно тоа, да има повеќе, да се изведуваат, нели, полицијата да има патрола, да патролираат како едно време што патролираа, да бидат на терен. А вака, па ја мислам дека ќе бидеме поспокојни, ќе нема толку кражби, ќе нема, кој ќе види полицаец мине тука, ќе знае дека има полиција. Ако нека направи тоа, јас немам ништо против. На никоја влада. Така, тоа окей. Во контекст на максимална граѓанска безбедност на овој, но и останатиот дел од градот е реакцијата од секторот за внатрешни работи од Штип. Во интерес на одржување на безбедноста и мирот на граѓаните од овој дел на градот на потребното ниво и анулирање на криминалот, во наредниот период се засилуваат патролните контроли на улицата Косовска и останатите улици во овој регион. Информираат од СВР Штип. Косовска и блиските до неа останати улици веќе подолг период безбедносно се стресни не само за овдешните жители, туку и за службените лица. Најмалку два масовни инциденти имаше во изминатите две години, а кражбите и останатите вознемирувања се секојдневие кои за очекување е дека полека ќе ги снемува.